Мицковски бара Азаев не гледа потреба од лидерска. Партиите денеска ги вкрстија копијата откако вчера и официјално Бугарија не даде зелено светло за старт на преговорите на земјата со Европската Унија во Брисел. Лидерот на ВМРО ДПМН на својот Facebook профил и денеска се огласи со порака кон Заев наведувајки. Зоран Заев повеќе сакал да се види со премиерот на владата на нашиот источен сосед на место лидерска средба и сите заедно да постигнеме национален и државен консензус со заштитни национални и државни интереси, а потоа да настапуваме со аргументи во разговорите за клучните прашања со соседна Бугарија. Можам да го разберам Зоран Заев зошто бега од лидерска средба. Заев пак се огласи исто така на својот Facebook профил, откако пак и претходно веќе посочи дека не гледа причина за нова лидерска со Мицковски, кој има за цел, како што рече, само дополнително да ги расипе односите со официјална Софија, додавајќи на својот Facebook профил. Во вакви ситуации е многу лесно да се удриме по гради, во нашата намера е да бидеме рационални и да ги придвижиме работите според очекувањата на нашиот народ, а тоа е да чекориме и понатаму кон Европската Унија. Во оваа насока денеска продолжија партиските препокувања на пресконференција од партиските говорници откако ВМРО ДПМН побара уставка од Заев, додека од СДСМ пак вратија дека само најголемата опозицијска партија се радува на неуспесите на земјата. Измамникот Зоран Заев вети и излажа дека ќе си даде оставка доколку не добиеме датум за преговори. Ветувањето на неговата кариера се живот за сите и членство во Европската Унија. И во двете работи не успеа и разочара. Сега треба да има малку грам морал и да си даде оставка. Но таквата постапка на Бугарија најде на радост, на славија и уфорија во ВМРО ДПМН, предводена од губитникот Христијан Мицковски. Со овој чин, почитувани граѓани, ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски повторно го покажа своето деструктивно, антидржавно и антиевропско лице. Лидерот на Алијансата за албанците Зијадин Села пак побара уставка од Османи Димитров, но и како што рече необходна е широка влада за национален спас. Во врска со ветото на Бугарија треба да ги разјасниме некои работи. Како прво, ова е шест пат поред што владата од СДСМ и ДУИ не успева да си го држи единственото ветување што го има дадено пред граѓаните при неколку циклуси на избори. Идејата за широка влада веќе подолг период ја наметнуваат партиите од албанскиот опозицијски блок, кој неодамна на заедничка средба и со Мицковски посочија дека не се исклучува можноста за коалиција со ВМРО ДПМН, но и коалицијска влада составена од експерти, но и учество на сите политички субјекти во земјава.